Доцна синоќа и денеска во утринските часови Министерството за внатрешни работи отпочна со реализација на финалната фаза од оперативната обработка Шпиун, по која се постапуваше во изминативе 2 години. Доцна синоќа и рано утринава полицијата приведе 17 лица, додека со пријавата која што се изготвува, постојат сомненија дека за кривичните дела се товарот, односно при извршувањето на кривичните дела дека биле инволвирани 22 лица. По 3 од лицата се уште се трага, додека 2 лица кои што би требало да бидат опфатени со кривичната пријава која што ќе биде процесуирана, веќе издржуваат казна затвор за сторени други кривични дела. Како што веќе кажав, извршени се претреси во домовите на 17 лица кои што се приведени, и при извршените претреси обезбедени се поголем број на компјутери, односно 27 лаптоп и десктоп компјутери, обемна документација, цели досиеа кои што содржат и класифицирани податоци, одземени се 32 мобилни телефони, USB стикови, мемориски картички, одземени се 16 парчиња огнено оружје, детектор за техника, разновидни службени и други видови на документи. Лицата се приведени врз основа на сомненија кои што беа прибавувани изминативе 2 години за сторени кривични дела шпиунажа, злосторничко здружување, потоа уцена и измама. Според сознанијата со кои што располага Министерството за внатрешни работи, лицата кои што се товарат за шпиунажа подолг период наназад соработувале со представници на странски безбедносни служби и им оддавале класифицирани документи, државни тајни и други информации кои што ниту тие смееле да ги имаат, ниту пак смееле да ги споделуваат со странските безбедносни служби. Освен кривичното дело шпиунажа, кое што им се става на товар на лицата, како што веќе кажав, истите се товарат и за кривични дела уцена и измама, и се сомнича дека во периодот од изминативе неколку години дел од членовите на ова злосторничко здружение на незаконен начин обезбедувале податоци за лица од јавниот живот или пак од бизнис заедницата, со кои што би можеле да им нанесат штета на нивниот углед и угледот на нивните блиски, односно семејствата. Потоа преку закани и уцени им изнудувале противправна имотна корист, односно парични средства, држејќи ги во заблуда со прикажување на невистините податоци и факти дека ќе ги објават истите на интернет сајтови или пак во медиумите, кои што патем дел од тие интернет сајтови или медиуми биле контролирани од членовите на злосторничкото здружение. Лицата се приведени, во моментов се уште траат претреси, така што интензивно се работи со они, во наредниот период ќе следуваат и вршење на сите службени разговори, пошто по изготвување на кривичната пријава во законски предвидениот рок, односно во рокот од 24 часа по нивното приведување, сите осомничени за кои што ќе бидат обезбедени докази и кои што ќе бидат опатени со кривичната пријава ќе бидат изведени пред надлежен истражен судија. Оддавале различен тип на информации, станува збор делумно и за класифицирани информации кои што носеле различен степен на класификација, почнувајќи од доверливи, строго доверливи, па се до информации кои што носеле назнака државна тајна, но освен оддавањето на овие класифицирани информации, лицата имале контакти со поранешни високи функционери, односно политичари од врвот, така што им оддавале информации кои што се однесувале на општата безбедносна, но и политичка состојба во Република Македонија. Станува збор се уште за сомненија, така што по изготвување на кривичната пријава, по завршување на сите службени разговори ќе ви соопштиме дополнителни детали и во однос на медиумите и во однос на лицата кои што ќе бидат опфатени со кривичната пријава. Очекуваме дека тоа ќе биде завршено во наредните 24 часа, кога лицата ќе бидат изведени пред надлежен
истражен судија, а како што знаете во однос на вашето прашање, самото незаконско поседување на класифицирана информација и незаконско оддавање на истата е казниво дело. И сигурно дека го доведува, да речеме, во прашање целиот систем на државен систем кој што е воспоставен во Република Македонија. Значи, доаѓале во контакт со службените информации, со класифицираните информации на различни начини, бидејќи голем дел од овие лица кои што беа приведени утринава се и актуелни, да не кажам функционери, но вработени во безбедносните органи на Република Македонија. Конкретно има двајца кои што се уште се вработени во Агенцијата за разузнавање, потоа има двајца кои што се активни во Управата за безбедност и контраразузнавање, како и четворица поранешни вработени во Министерството за внатрешни работи, има двајца активни вработени и еден поранешен вработен во Министерството за одбрана. Потоа има 3 лица кои што се сопственици или работат во приватни фирми, приватни компании. Има еден кој што е вработен во Собранието на Република Македонија, понатаму еден вработен во Државниот архив, како и поранешен директор на Управата за финансиско разузнавање. Лицата се товарат меѓу другото и за злосторничко здружување. Веќе нагласив дека се уште се во тек службените разговори со нив, така што ќе можеме да соопштиме повеќе детали откако ќе заврши целокупната постапка во полиција, пошто лицата ќе бидат предадени на надлежен истражен судија. За сега не би можеле да одиме со детали, како што веќе кажав, се уште траат претресите, обезбедена е многу обемна документација, најдени се цели простории и соби полни со документи, меѓу кои класифицирани документи, одземен е многу обемен материјал кој што бил содржан на USB стикови во компјутерската меморија, кој што дополнително треба да биде анализиран, така што во текот на натамошната постапка ќе соопштиме дополнителни детали околу незаконските действија за кои што се товарат овие лица. Веројатно станува збор за прв случај не само во Република Македонија, туку и пошироко во регионот. Станува збор за незаконски действија за кои што се сомневаме дека се одвивале подолг период наназад, а Министерството за внатрешни работи, како што веќе споменав, изминативе 2 години постапуваше поактивно обезбедувајќи документирани сознанија и информации за делување на лицата кои што ќе бидат опфатени со пријавата. Меѓу приведените во овој момент нема политичари, ви кажав кои се лицата кои што се опфатени нивниот статус во моментов. Со ова не завршува случајот, напротив, нагласив дека со лицата во моментов се работи во полициска станица. Потоа истите ќе бидат согласно процедурите изведени пред надлежен истражен судија. Треба да бидат анализирани сите документи, сите материјали кои што ќе бидат обезбедени и доколку постојат индиции за инволвираност и на високи политичари, поранешни или сегашни, се разбира дека истите ќе бидат процесуирани натаму пред судските органи. Ирелевантно е за нас дали е резидент или не е резидент, тоа што нас не интересира во моментот и со тоа што сме ние преокупирани во моментот е обезбедувањето на доволно докази за да биде процесуирана кривична пријава за дела кои што им се ставаат на товар. Откако ќе биде процесуирана кривичната пријава за сите лица, ќе бидат направени дополнителни проверки. Министерството за внатрешни работи не ги двои по етничка припадност лицата кои што се приведуваат. Се уште не би можеле и не би сакале да излеземе со детали, особено затоа што претресите кои што ги реализираше со судски налог Министерството за внатрешни работи се уште не се целосно завршени, така што по целосно завршување на претресите, по завршување на службените разговори со лицата и целосно документирање на кривичната пријава и нивно изведување пред судот би можеле да соопштиме дополнителни детали.